Вечерва, бекстејдж сеќавање. 50 години по катастрофалниот земјотрес, потресната приказна за несреќата, жртвите, солидарноста, низ призмата на рефрените. Таму е Скопје, град мој убав лише, што ми разудесни. И очите на едно тогаш 7-годишно исплашено дете. Се сетјам дека не спиеме во куќата, туку моравме надвор да спиеме. Значи, ако сам јутрсот беше на 26 јули, значи, дури во 1 октомври се вратиме во куќата да спиеме. Половина век по трагичниот настан, бекстејдж се сетјава. Заедно со Крушево, Битола, Пробиштип, Охрид. Не пропуштајте, вечерва на прва, бекстејдж се сетјава.